Министерството за труд и социјална политика ја известува јавноста и родителите дека сите предучилишни установи ќе продолжат да ја обавуваат својата дејност згрижување и воспитание на децата и во деновите на најавениот штрајк како и досега. Во согласност со Конвенцијата за правата на детето, одредбите во Уставот на државата и Законот за заштита на децата, неприкосновено право на децата е да им биде пружено згрижување и воспитание во предучилишни установи како облик на заштита на децата. Согласно Законот за заштитата на децата во предучилишните установи за деца, вршењето на дејноста згрижување и воспитание на деца од предучилишна возраст не смее да се прекинува освен за вонредни состојби, за што решава основачот, а по претходна согласност од Министерството за труд и социјална политика, но не и за време на штрајк. По повод најавениот штрајк од страна на СОНК и во предучилишните установи, а кое право е загарантирано право на работниците согласно со Уставот, при остварувањето на правото на штрајк, вработените се должни да обезбедат непречено згрижување и воспитание на децата од предучилишна возраст. За Министерството за труд и социјална политика, грижата за најмалите децата е приоритет, а заштитата на нивните права наша заедничка одговорност, се вели во соопштението од МТСП.